Вработен во Универзитетот Гоце Делчев е позитивен на коронавирусот, соопштија денес од Штипскиот центар за јавно здравје. Закажувањето на земање брисови од вчера се врши преку матичните лекари на сите оние кои биле во контакт со носителот на коронавирусот, кој обавува јавна функција и поради истата реализирал бројни контакти со повеќе вработени на универзитетот. Од Центарот за јавно здравје убедуваат дека нема потреба за паника, бидејќи од направената анкета со позитивниот на коронавирусот е констатирано дека професорите и останатите во контакт ги почитувале протоколите и при разговорите носеле маски. За сега се отфрлени првичните информации со кои наводно се констатира дека носителот на коронавирусот од секторот информативна програма на УГД редовно не носел маски, но држел социјална дистанца. Кај заболениот се манифестира сува кашлица, висока температура, треска и отежнато дишење. Истиот се јавил кај својот матичен лекар заради заштита на сопственото здравје и здравјето на неговите колеги. Согласно неговите одговори дадени во епидемиолошката анкета, електронскиот алгоритам укажал на тоа дека е потребно тестирање на останатите кои имале директни контакти. Совесноста на позитивниот на коронавирус вработен во УГД му наложила да ги даде точните податоци за епидемиолошката анкета во интерес на јавното здравје и итноста за тестирањето. Според информациите на М-нет, за сега се пријавени вкупно 17 лица на пунктовите за тестирање. По земањето на брисевите и соодветното испитување за резултатите, тестираните ќе бидат известени и согласно состојбата ќе биде заземен став за натомошно лекување, дали на клиника, болница или во домашни лекувања, објаснуваат од Центарот за јавно здравје. Инаку, да потсетиме на вчерашната најава на министерот Филипче за ограничување на бројот на лицата во јавните образовни институции, како и на маса во угостителските објекти, за групирање на отворено, за редуцирање на бројот на патници во јавен превоз и задолжителното носење на маска на отворено дури и кога човек е сам.